Почитувани гледачи, добро утро и добредојдовте во 24 од сие срце. Среда, денеска повторно со вас, јас Сања Савески и секако мојот редовен гостин, доктор Зоран Крстевски, филозоф и астролог. Пред некаде крајот на годината сме ове едно од последните гостувања на доктор Зоран во нашата емисија. Верувам дека во текот на целата година секако дека со внимание не следевте, ке не следите така и денеска, а денес ке разговараме на тема позитивни поуки за подобар живот. Некако кон крајот на годината да дадеме совети како позитивно да гледаме на животот и како да се оттргнеме од сите негативни мисли, емоции, сеќавања и сето она што секако не попречува во патот на остварување на нашата лична среќа. Зоран, добро утро и добро дојдовте. Добро е најдов. Верувам дека на гледачите и денеска ќе им бидеме од голем интерес, дека ќе не следат и секако во втората половина ве очекуваме и вас на нашите две телефонски линии, но до тогаш ете да поразговараме за овие позитивни поуки за подобар живот. Цела година разговараме на теми на кои што секако гледаме им дадеме акцент на нашите гледачи како и на кој начин да си помогнат и секако во одредени емисии астролошки патокази им даваме кон тоа како тие според водени или од својот астролошки зодијачки знак можат да чекорат полесно кон својата собствена среќа. Меѓутоа, ете, денеска за тие позитивни поуки за подобар живот. Па, мора да се размислува позитивно, нели оваа година да завршиме со едно чувство дека сепак некои нешта може. Не сме ги направиле најидеално. Но тоа да не попречува, нели понатаму. Но дека следната година доаѓа и ќе биде подобро. Всушност, човекот треба да ги перцепира убавите нешта во животот. Ние премногу се лепиме за тоа не, за отпорот, за негацијата, за нештата што не се убави. Тие ги има, секако нема човек кој што совршено живее. Но дај да видиме каде се добрите нешта. Дали сме здрави, дали има некоја визија, дали имаме цел, како е со близките, дали градиме љубов, дали чувствуваме љубов, колку оптимизмот е присутен во нашата свес, дали волјата е тука активна или пак нешто не е нај-нај. Ако не е, ќе биде. Така што позитивната поука секогаш треба да биде присутна, затоа што знаете, на луѓето и онака им е тешко. Тие се разочаруваат, тие доживуваат многу удари од судбината, тие гледаат неправди. И тоа ги заплиснува, ги зафаќа длабоко во срцето и на некој начин емоционално ги изместува. И ја губа таа воја за повторување, односно повторни обиди кон успех и кон водење на позитивна мисла. Зошто луѓето потешко добиваат позитивни мисли, потешко се сеќаваат, може би, односно, на убавите моменти и дозволуваат лошите и негативни сеќавања да ги водат во животот. Каде е тука тој проблем кој што треба да го надминеме секако? Па, како прво, навистина, по-лошите нешта се по-доминантни, тие повеќе се вкоренуваат во психата на човекот, го повредуваат, му предизвикуваат ранливост. И од таа гледна точка овој, нели, се лепи за тоа што го повредило, тоа што го носи како товар, тоа што го чувствува како еден вид на неуспех. И са дали е тоа во љубовта, дали е во професионалните односи, дали е во семејството, дали е во односот со пријателите, тие се подсетуваат или па константно им најдуваат тие сеќавања како не било добро, како се разочарале, каде се наоѓаат, колку е тешко животот, колку е опасно да се отвори за некого емоционално духовно. И тоа е товар. И се вие замислете со тој товар, треба да се искачувате што се вели кон врвот на планината, асоциација на животот. Но како ќе се искачувате кога сте обременети? Тежината не влече надолу. Така е, тежината не влече и автоматски главната ситуација, тоа има и некои техники, како што е една древна хавајска техника, Ho'oponopono, каде што асоцира дека првично ние мора да се репрограмираме, да се и чистиме од сите штетни проекции или пак од сите бреко болни сеќавања. Тоа не е лесно. На тој начин ние нема да ги постигнеме сите цели во животот. И дури и ако се и чистиме, но ќе се ослободиме. Со ослободувањето ќе можеме да налепиме нешто ново. Тоа е исто како, нели, земете еден софтвер, еден хардвер и човекот го полни. Значи со информации го полни, утре компјутерот побавно работи. Кочи, така и треба нешто да се чисти, да се фрли во таа канта за отпадоци. Е, ние што правиме? Ние само се бомбардираме, ние се трупаме или некој друг не трупи и ние селектираме неубаво и го прифаќаме како факт во животот, наместо да се определиме за убавото за позитивното. И во тој случај, сентименталноста може да биде и користа. Значи, од едната страна е закана, опасност, затоа што те притискат и создава немир, нервоза, стрес, затоа што премногу се сеќаваш на неубавите работи. Тие може би се уште се актуализирани, а може би веќе и не се присутни, но ти ги актуализира со своите мисли.
Значи првата асоцијација е товар заради сеќавање, но втората е позитивно чувство заради сеќавање. Значи сентиментален аспект кој што тебе ти буди еден вид на волја, затоа што имало љубов, имало позитивни нешта, си бил креативен, си патувал, имало остварување на целите, имало убави радосни мигови. Зашто да не се определиме за убавите радосни мигови? Иако пак ќе кажам, најголемиот проблем е неправдите кои што се присутни. Добро, а како ете, софтверот може би знаеме компјутерот како да го исчистиме и знаеме како да исчистиме и дома кога ќе имаме нерет и секако да истуриме кантата со отпадоци кои што ги имаме. Меѓутоа, како тие негативни, лоши мисли, сеќавања, болни кои што ги имаме во нашиот тум да ги исчистиме и како ментално да се прочистиме од сите овие негативни сеќавања, болни пред се кои што не попречуваат во остварувањето на среќата? Па, менталното чистење мора да започне прво со актуализирање и преиспитување на сите тие порази или на сите тие притисоци, на сите тие неизвестности на животот. Значи, не можеш да ги чистиш ако бегаш од нив. Или ако ги ставаш по тепих. Мораш да ги предочиш, мораш да ги преиспиташ. И мораш да сватиш дека суров е светот, дека некои луѓе газат се пред себе, дека не водат сметка за другите, и дека ти не треба сега да се овинуваш, да се токсицираш, затоа што некој е неосвестен, затоа што е непродуховен и затоа што тежне константно тебе да те преоптоварува. Значи, гледате, не го носиме товарот, затоа што некој не е доволно добар. Дали е тој некој во работата, дали е некој во општеството, дали е некој во пријателството, дали е некој во непосредното обкружување. Па ти перципира дека таа и таа личност не е доволно добра. Ти треба да се отргнеш, да не ги примаш сите негови токсикации, сите негови, би рекол, негативни импликации. Дистанцирај се, ослободи се, свати. Потоа навлези во минатото, види ги причинителите зашто си страдал. Но почни од сега натака емоционално се чистиш. Затоа што гледате. Ние имаме три ума на некој начин. Имаме духовен ум, имаме тој интелектуален ум и имаме подсвесен ум или пак емоционален ум. Емоционалниот ум владее со нашата подсвес. Тој ја зафаќа нашата амигдала и ние реагираме, се возбудуваме и ние на најмали провокации знаеме да изреагираме стресно. Зашто? Затоа што премногу сме се одале на емоцијата. Таа емоција е многу подоминантна што се вели од умот, од рациото. И во овој случај ние мораме да работиме на емоциите, да видиме зашто тие толку многу ни се разнебитуваат, зашто тоа ние се лепиме. И кога човекот ќе се чисти, кога ќе дојде до таа нулта граница, или јас би рекол позитивна нула, кога некои лоши сеќавања нема да бидат присутни, кога не се оптоварува себе си заради некои гревови, заради некои грешки во животот, заради нешто што можеби не си го направила, требало да го направиш, ти си веќе подготвен да налепиш, да создадеш нови работи. И затоа трите клучни точки кои што ние треба да ги правиме се покајување, простување, духовно внатрешно трансформирање. Значи кога ќе се покаеш, свесен си за грешките, ама си се покал. Да, грешев, не внимавав, дозволив на некои да ми се приближат у животот, отидов по некоја погрешна патека, не водев сметка за вредностите и така натака. Автоматски се покајувам и гледам понатака да не грешам. Второ, простам. Зашто ние ако не простиме се таложиме со отрова, со токсинот. И што ако ние на некој начин сме преоптоварени со минатото или со некоја личност? Дали ние правиме добро за себе си? Ние правиме добро за тој лошиот, зашто неговата желба е ние да живееме во немир, да живееме во фрустрација, да не зафати тоа дисхармонично чувство и затоа мора да простиме прво заради самите себе си, за да не се токсицираме. Прости на неосвестениот. Што да му преш? Ама гледај да го дистанцираш. Ако ти му простиш и го привлекуваш кон себе си, а тој е негативец, тој утре повторно ќе те повреди. Значи во животот нема црно-бела варијанта, има нијанси, но тогаш кога сме јасно пред црно-белата варијанта, треба да знаеме тоа што е црно, нека биде порок, нека бидат ниски страсти, нека биде некоја личност што енергетски не цеди, нека биде нека ориентација каде што ние не носиме резултати, каде што имаме неуспеси. Тоа е јасно видливо црна димензија. Мора да се определиме за јасно видливата бела димензија, таа секако ја има. Прошетка природа, читање книги, следење љубави, едукативни емисии, разговор со блиски, приоѓање со она што се вели што го заборавивме, благодарам, те сакам, прости ми, се обидуваш да му помогнеш на другиот, се обидуваш да си помогнеш на себе си. Значи, гледате, поедовна варијанта со позитивен импулс. Позитивниот импулс прво бара расчистување со емоциите што не товарат, не е тоа лесно, тоа е најтешката работа, отварање на умот, продухувување на сосената личност и тогаш активирање на суперегото или на надсвест. Кога доаѓаме во фазата на надсвеста, тогаш подсвеста е многу послабо присутна. А подсвеста не знаеме кога ќе ни излезе на површината и ќе ни создаде стрес или страф. Автоматски, ако си под страф, се крчиш, се кочиш. Ако си под стрес,
не го живееш животот на хармоничен начин, не функционираш и нештата тебе те завладуваат и ние тогаш нели се откажуваме и велиме не вреди, гледате, се направи, се се обидов, ме зафати нихилизмот, ме фати депресијата, меланхолијата. И се повлекуваат, се затвараат луѓето. Така е. И живеат во минатото. Затоа ние сега нели сме пред новата година и треба да се определиме за еднината. Секако тоа што било позадина, да го оставиме секако во оваа 2015-та, за 2016-та, да извлечеме поуки од оно што секако може би не сме успеале да го направиме, дали поради своја неодговорност, секако одговорноста е многу значена за остварување на целите кои што сме си ги поставиле, дали тоа поради времето во кое што ете, многумина ќе кажат и луѓето кои што се околу нас не попречуваат, поставуваат сопки, знаат позади грб да наместат одредени ситуации за ние да не успееме да одиме напред, меѓутоа сето тоа треба да извлечеме позитивна поука и да одиме понатаму. Што ќе кажете вие на тоа што денеска, за жал, меѓучовечките односи се сведени на едно нешто да јас успеам, а тој не успе? Па да, во суштина нема сега толку блиски, што се вели, интеракцијски односи помеѓу луѓето, некако преовлада отуѓувањето. Дали заради парите, статусот, кој како се искачил во таа, би рекол, во тоа животно скалило, ако си во некој естаблишмент, не води сметка за обичници, за малите луѓе, некој по другата страна гледа само да искористи, се става себе си у преден план и ние тука, нели, внимаваме, се заштитуваме, бидејќи неќеме веќе да бидеме манипулирани. Знаете, ве, земете го македонецот 25 години горе-доле манипулиран. Од таа криминална приватизација, до губењето на работните места, до несигурноста на општествен план, до немањето перспектива за младите, за децата. И сега гледате, многу од нашите почитувани гледачи, гледачки, а се во поодминати години, значи веќе се обременети, оптоварени и чувствуваат немири. Зашто? Затоа што биле разочарани, затоа што се гледале работи кои што не биле добри, затоа што имало неправди. И тие се токсицираат, и тие не се ослободуваат. Дали тие ќе направат нешто подобро во животот со оптоварувањето, со токсицирањето? Дали ќе го симна товарот од својата плеќа, што се вели? Нема да го симна, тие едноставно живеат во минатото, наместо да се свртат кон иднината. Така и во односот со луѓето, во кои што ние сме доживеле одредени разочарувања. Ние живееме со разочарувањето, живееме со минатото, ние не се ослободуваме тоа, ние не одиме напред. Значи, првата задача, ослободи се, опушти се, релаксирај се. Може би некој не ти одговара во моментов во комуникацијата. Дај му една позитивна нишка. Дај му една мотивација. Ако тој и тоа не го забележи, ако тоа не го восприема и го возврати, зашто ти да го губиш времето со таквите личности? Ше гледат. Асоциацијата минато, преоптоварено со разни неправди, со разни удари на судбината, живење во тоа минато, јас се грчам, јас се стегам, јас се блокирам. Тоа минато може да биде љубовни искуства, односно неуспешни љубовни ситуации, може да бидат разочарување на работното место, може да бидат пријателски односи во кои што само некој гледал кон себе си, а не гледал за другиот, и ред други нешта што нас не бомбардираат и не оневозможуваат да го живееме мирот и хармонијата. А најголемата вредност е да се воспостави мирот и хармонијата, но тоа воедно е најтешката вредност. Затоа што, знаете, атаците се од секаде присутни и треба човек константно да работи на себе, прво, за да не му се пројават оние емоции, зашто има емоција на гнев, емоција на омраза, емоција на љубомора и така натака. Значи, да не му се пројават, да не биде зависен од тоа негативно, да се ослободи, да свати дека има и позитивни емоции, радост, виталност, еден вид на отвореност, контакт со добри луѓе, добра намерници. За да тоа го постигнеш, што ви е потребно? Свес. Ние дојдовме во ситуација нашата свест да биде водена од некого и од нешто. Гледате, доволно да се храните со турски серии, свеста ќе ви ја креират, настаните во турските серии. Да. Доволно да гледате политички мисии, свеста ќе ви ја креират тие таму некои кои што се борат за превлас, за да нешто издоминираат и искористат. Доволно да следите неправди, да гледате како работникот страда, да гледате како се уништува планетата Земја, да гледате каква е перспективата на младите, за да вие емоционално се изместите. Дали тоа му дава мир и хармонија на човекот? Не му дава. Тоа е факт. Ти не можеш да го бегаш тој факт. Не можеш да се затвориш и да речеш не сакам тоа да го видам. Но ти мораш тоа да го намалиш. Да не биде интенцијата само да се храни со негативно, само да те бомбардира некој, само да живееш во илузија, само да живееш во отуѓување. Дај да видиме каде е позитивната страна. Како да се сближиме со другите? Како да направиме нашиот живот да биде похармоничен? Како да се ослободиме од болните сеќавања? Како да се репрограмираме себе си да го потикнеме духот? Како да најдеме одредена цел, смисла и вредност во животот? Можеби тоа е
кон нашите деца, да ги мотивираме, да ги научиме каков е светот, што се може да ги очекува. Може да биде некоја наша надградба во креативност. Да. Може да биде љубовта, семејството, вредноста. Може да биде некој да создаде нешто во контекст на домот и така натака. Значи гледате, определбата треба да биде сегашниот миг, од сегашниот миг се креира иднината. И определбата треба да биде тоа што ме чека во иднината, а не тоа што ми се случило во минатото. Затоа што знаете, Сања, колку и да се вртиме кон минатото, ние не можеме нештата да ги вратиме назад. Точно. И сега да ги поправиме. Во некои нешта сме биле ставени, како во еден вид на бумеранг, што сме фрлиле, тоа ни се вратило. Во некои нешта, некој ни го направил тоа што тој очекувал и сакал да ни го направи. Нашата слободна волја била делумно присутна, во голема мерка не била присутна. Зашто? Затоа што сме и ние деца на судбината. Некади судбината сакала да поминуваме по тешкиот пат. Зашто ние додиме контра судбината, зашто додиме контра таа космичка димензија која што нас ни натурила еден потешок пат? Па добро, ни натурила потешок пат, не одело во љубов, тоа имало разочарување, имало некои ситуации во семејството, имало неправда во општеството, тоа е дел од судбината. Ајде да видиме од тука натака каква ќе биде нашата судбина. Дали ние може да подобриме, доаѓа новата година, новата шанса, новото будење, новата психологија на размислување, и ајде го направиме први очекот. Ама тешко е, ама нема да се успе, ама нешто друго е битно, па никој мене не ме помага. Таква мисла тешко дека ќе можеме секако да ги поправиме работите и ќе си останеме да си живееме во минатото и во неуспешните обиди во работата, во љубовта, во општеството, а за да одиме понатаму попозитивни, секако и во вториот дел од емисијата ќе дадеме неколку поуки како подобро да живееме во 2016-тата и како да ги заборавиме болните сеќавања и искуство од минатите години. Доколку вие, драги гледачи, имате некое прашање поврзано со денешната тема, секако доктор Зоран Крстевски е тука со нас до крајот на емисијата да даде одговор на делот оние прашања кои што вие ќе ги поставите на нашите две телефонски линии. По краткиот блок реклами се враќаме и продолжуваме. Денес и после се повторно сме заедно. Сладка е исто како и првиот пат кога ја видов. Ја држам цврсто и не ја пуштам никогаш повеќе. Струмка и јас. Шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. Вашите омилени ТВ канали Fox, Fox Crime, Fox Live, National Geographic и 24 Kitchen. Од 1 декември се враќаат во понудата на Телекабел. Уживајте во најдобриот избор на ТВ канали, без доплата. Телекабел, пријател на вашето семејство. Со миопијата, односно кратковидоста како болест, јас бев запознаен и бев приморан да носам помагала уште од четврто одделение. Моје 15-тој години ми е диагностицирана болест која се назива астигматизам. И тој бил еден од најтужних дана во мојот живот. Подолго време имав проблем со видот. И нормално при една таква ситуација морав да се одлучам да барам решение. За методата, ласерска корекција на диоптријата, имав слушнато уште како студент, но сепак не се одлучив да го направам тоа тогаш затоа што не бев сигурен. Бил сам у више клиника, меѓутим нису ми дали, да кажем, онај осечај да направим конечну одлуку. Се распрашував кои се најдобрите, секогаш во животот барам кој е најдобар. Од таа причина се одлучив за Систина офтомологија. Кога сам по први пат ушао во Систину офтомологија, сама клиника, сама архитектура, саме просторије, чисточа, а луѓи без лажних осмеха, веќе со правим осмесима. Моментот кога се запознав со тимот на Систина офтомологија, всушност ја добив потребната доверба и сигурност за да ја направам ласерската корекција на мојот вид. Закажете преглед и вие и за секогаш ослободете се од очилата. Систина офталмологија. Секоја мешавина чај е произведена следејќи ја традицијата и е зачинета со единствена грижа и љубов за вас. Ново од палетата на Good Nature. Медицински чаеви премиум. Од Алкалуи, Скопје.
позитивни поуки за подобар живот е темата на која што денеска разговараме со доктор Зоран Крстевски, филозоф и астролог. 02-6091-924 и 02-6091-925, веќе добро познати телефонски линии на кои што секако вие од овој момент може да се јавувате и да поставувате прашања поврзани на денешната тема. Зоран е тука секако, ние ќе продолжиме со разговорот. Во првиот дел напоменавме колку сето тоа негативно сеќавање, сите тие негативни мисли и трупање на умот со болните искуства не попречува во остварувањето на целите и на подобриот живот. За да си помогнеме, секако рековме дека свеста треба да биде многу силна и многу јака. А веќе имаме гледач на линија кој што сигурно сака да добие некоја позитивна поука за подобар живот, па ќе му дадеме предност секако пред моето прашање. Добро утро, за кого? Добро утро, поздрав до вас како водителка, добра. Ви благодарам, повелете. И до господинот доктор Зоран. Сакам да оставам податоци, ве следам одамна, ама тешко ве добивам. За податоци и за астрологија, јас ќе ве замолам сите денеска кои што сакате да се јавите и да бидете на одреден начин информирани за својот зодијачки знак и оно што ве очекува можеби во 2016-тата, ќе може да гледате секако на 1 јануари во точно нашата емисија 24 од Сесрце, која што ќе биде специјална токму за она што хороскопските знаци ги очекува во наредната година. А доколку сте до тогаш нестрпливи, секако тука се книгите на доктор Зоран Крстевски, во кои што во секој момент од денот може да најдете информација за вас, за вашите блиски и за она што е карактеристично за вашиот зодијачки знак. Денеска се извинуваме, јутро зборуваме на тема позитивни поуки за подобар живот. Верувам дека ќе бидете со нас и на 1 јануари. Син ми за едниот. Повелете? 01-03. Така. Јас ви благодарам за јавувањето. Се надевам дека бевме јасни. Ве очекуваме на 1 јануари на програмата на телевизија 24 Вести. Зоран, гледачите имаат навистина голем интерес кон астрологијата, меѓутоа ете им напоменавме каде и што како може да гледаат и да дознаат нешто повеќе. Денеска зборуваме за позитивни поуки, колку одговорноста сакавме да поставиме за прашање од самите себе влие за да си го направиме животот да ни биде подобар. Рековме дека свеста која што ние самите ја поседуваме е она најмокно оружје во исфрлување на негативните мисли. Па гледате, предходно зборувавме колку не е убаво на некој начин некој нас да не товари со разноразни очекувања и ние да бидеме под притисок. Од другата страна не е добро и ние да ги товариме другите и да пренесеме одговорноста на другите. Туку ние треба да преземеме и да речеме: зашто сум јас одговорен од живот? Дали можам да го направам изборот? Дали можам да се определам за позитивното? Како да се подхранам, како да ми биде подобро, како да има возможност и на блиските да ми биде подобро? Значи, преземање на одговорност е првата асоциација. Прашање кое е многу ретко и присутно, за жал, и во обществени рамки, па неретко и во поглед на работните односи, каде што луѓето ја губат одговорност. Не водат сметка, едноставно ги води импулсот само на себичноста, на егоизмот и се се префрла на другиот. Првото прашање за да ми биде во добро во животот е одговорност. Потоа е, мора да се биде верен кон должноста. Значи да видиме што е мојата должност, како да ја истерам. Трето, да го направам изборот тогаш кога сум подготвен, но претходно да работам на себе си. Да се подготвувам, да речеме студентот да се подготвува, да работи, да учи, па да отиде на испитот. Некој во љубовта да верува, да биде ослободен и чистен од минатото, за да може да запознае друга личност. Некој во поглед на здравјето да работи, да шета, да природата да му биде една мотивација, да се ослободи од сите штетни проекции и утре ќе му биде добро здравјето. Значи, мора работа, мора концепт, мора одговорност, мора преземање на иницијативата. Само стоење у местото и чекање нешто да падне од небо, ништо нема Тешко. Да ни донесе. Никој нема да тропне на врати да ни помогне. Ние имаме повторно гледач на линија. Добро утро. Ало, добро утро. Повелете, во програма сте. Поздрав до господинот Крстевски. Значи, ја на тој човек толку му се дивам, би го слушала со денови. Мислам дека кога од тој него би го слушала со денови, може би ми било добро. Ракета, затоа што околу мене наоѓам се луѓе некако, јас сум премногу карактерна особа, татко ме бил војно лице и ме воспитал да бидам толку многу карактерна и како да се изгубим во овој свет на некарактерни, на луѓе што многу лажат, да речеме. Ви кажам за обичен пример, јас сум избркана од работа и сега се спријателувам, нели, наоѓам нови пријателки, нормално комшики, ова, она. Се договараме да речеме утре ќе одиме, нели, ќе доручкуваме во 9 часот. Ја чекам да дојде 9 сати, таа ми вели,
E pa izvini, ama posle 10 mi se javo, ja i se javom, kaj si, pa izvini, ama znaš, mene mi iskrsna jedna работа, kao Токму, тука е таа одговорност за која што зборувавме, а секако на многу луѓе веројатно им недостасува. Ама многу ми смета, сваќате, значи не една, друга, трета. Повеќе особи, без пардон, го немаат она, па си јас имам обврски, ама јас не те натерав да се договориме. Так, значи, и зошто јас се чувствувам повредена, сакам да ми одговори докторот, јас отидов и на психијатар да се справам со ова, затоа што на висина многу ми е тешко, што има бескарактерни луѓе. А и не знам како јас да си помогнам, дали да почнам лекови да пијам или да се дистанцирам, ама нема веќе двајца, тројца, дали сте со карактер како так. Мене. Како да станам некарактерна? Мислам, тука нешто ми е мака, благодарам, многу очекувам одговор. Ви благодарам за јавувањето, пред да дадеме куса одговор, секако на вашето обраќање, да чуеме што и следниот гледач на линија има да ни каже. Добро утро! Дали се слушаме? Веројатно дека Евна. Да? Повелете. Ало. Повелете во програма, сте да ве чуеме. Ало, добро утро, добар ден. Добро утро. Поздрав до емисијата, до водителката и до докторот Зоран Крстевски. Ви благодариме, повелете со вашето прашање. Докторот можам да го слушам со денови. Поздрав од Стружанката Лиле. Ви благодарам, доколку беше тоа се. Ето и предходната... Не е све. Повелете? Него само да кажам дека нема ништо појако од позитивната енергија. Тоа ви го кажувам од искуство. Имам читано доста негови книги и докторот е на ептен висок ниво на свест. Не е на ниско ниво на свеста, него е на многу високо ниво. Треба почисто да има вакви емисии, гледачите да ги слушаат овие емисии, ако сакат да се исцелени и здравствено и психички да немаат проблеми, само слушајте го доктор Зоран Крстевски. Ви благодарам многу на јавувањето и на убавите зборови. Секако ние сме тука да шириме позитивна енергија. Зоран е наш редовен и драг гостин и многу ми е драго кога вака гледачите со позитивни коментари ќе ни се јават и ќе побараат одговор секако од вас за одредени проблеми како претходната гледачка. Знаете, Сања, постојат и добри луѓе, позитивни. Јас би рекол еснаф луѓе со традиција, со вредност. И тие знаат да се заблагодарат и знаат да ја, што се вели, преземат, па и прошират таа позитивна енергија. Така што не е точно дека само влада е негативното, дека секој гледа за себе си, дека е лов во матното, туку, напротив, постојат луѓе со одговорност, со посветеност, со духовност. Тие треба да се крепат за да не нас ни биде добро. И во тој контекст мора и навистина да се прават вакви мисии, да се мотивираат младите, да веруваат во себе си, да го најдат оптимизмот, да придонесат за ова општество и пред се да бидат среќни со самите себе си. Тоа не се постигнува ако човекот избега од патот на духовната хармонија. Напротив, мора да буди свеста, мора да знае кое што е каков е, мора да приспита со кого живее, какво обкружувањето и полека од еден човек, од 10 луѓе, од 100 луѓе, ние да изградиме една хармонична заедница. Иначе, ако ги уништиме младите, ако не им дадеме насока, ако ја изгубат перспективата, ако почнат да одат во странство, каде е нашата здрава клетка, каде е нашата шанса? Бидејќи од другата страна, неодговорноста, личниот интерес, губењето на чувството за општото добро, страшниот егоизам ќе надвладеат. И овие добриве луѓе кои постојат, едноставно ќе се претопат и на крај ќе се постави прашањето како што постои предходната гледачка, да бидам некарактерна. Не можеш, ако си добар, ако си позитивен, ако си со една, би рекол, духовно определува, не можеш да бидеш некарактерен. Туку треба да најдеш свес како да се заштитиш од луѓето на некарактерност. Да не те одвлечка, да не ти се изгубиш, што се вели во бездната на животот, затоа што беше наивен и затоа што премногу веруваше. Ти биди си тоа што си, но имај го умот, имај го духовниот капацитет да се заштитиш и да придонесеш. Без лекарство, секако, само со добра книга и со добра мисла, како што каже втората гледачка која што ни се јави. А ние продолжуваме понатаму, имаме повторно гледачна линија. Добро утро. Добро утро, поздрав со докторот и до емисијата. Повелете. Би сакала да го прашам докторот, значи има многу позитивни луѓе околу себе, така што ми ја црпа цела позитивна енергија. И се осеќам истоштено на крајот на денот. Како да превземам... Како да се заштитите од негативната енергија која што луѓето околу вас ја шират? Да.
Така, ви благодарам за јавување. Секој дневно ми се чини, секој дневно околу мене се тие луѓе и така што на вистина на крајот на денот се чувствува многу истрпено. Тоа е тема на која што секако имаме разговарано, меѓутоа ете повторно се јавува интерес кај вас гледачите да позборуваме за енергетски вампиризам, тоа како вие го велите. Меѓутоа пред да дадеме кус совет на гледачката која што се јави да чуеме и следниот гледач што има да ни каже. Добро утро. Се прекина линијата, доколку имате време секако до крајот на емисијата јавете се повторно. Енергетски вампиризам да, нешто што е... добро, затоа јас имам пишувано и во оваа книга Моќта на умот, моќта на срцето. За тој енергетски вампиризам и како да се заштитиме и колку е битно да се ослободиме од секоја ситуација која нас не влие дискармонично. Не троши. Да, затоа што гледате се. Проблемот е во фокус. Ние немаме фокус кон себе си, имаме фокус на другите. Се лепиме на нивните мисли, на нивната енергија, на нивните очекувања и на крај на нашата потреба да бидеме сакани. За да бидеме сакани, ние се подредуваме и некогаш сакаме да им направиме услуга на другите. Но знаете, љубовта не е еднонасочна. Љубовта е возвратност, фидбек, интеракција. Значи, јас давам љубов, давам внимание, давам енергија, очекувам за возврат. Ако нашиот пријател, пријателка, константно ги наметнуваат само своите проблеми и само зборуваат за тоа што ти очекуваат, и како нив им се случува, и како ние треба да ги сослушуваме, и како ние треба нон-стоп да бидеме со нив затоа што нив тоа им одговара, ние го губиме својот идентитет, го немаме фокусот кон сосената хармонизација, го немаме фокусот нас да ни биде добро, да имаме слобода на действување, туку нон-стоп размислуваме или очекуваме да тие не повикаат или дојдат или ни зазванат на телефонот и ние се возбудуваме од самата помисла кога тие ќе не побараат. Но бидејќи имаме потреба од љубов, да имаме потреба од другите, ние не можеме да ги избегнеме, ние не можеме што се вели ги дистанцираме. И влегуваме во тој вртлок каде овој се научил да цица да зема тујата енергија, а ние сме научени да се фрустрираме и неретко да се преоптоворуваме токму заради помислата прво што ако бидеме сами и второ што ако бидеме во контакт со таквата личност, а таквата личност може енергетски да не исцеди. И ние сме таму, ние сме вамо. И сега ова ги има методите, но да видиме имаме гледачите. Повторно гледаш да. На линија. Добро утро за кого? Добро утро. Повелете во програма сте. Добро утро, во програма. Добро утро. Перо денеш. Се јавам баш докторот го слушам редовно, го слушав и во ношните часови на радио Скопје и ме интересира дали па ќе ги има тие емисии на Скопје. Што ги имаше на радио Скопје. Е сега едно прашање, имам еден совет, али еден предлог. Дали сите знаеме во како општество живееме за младите, дали може астрологијата да се воведе како предмет? И тие позитивни тие позитивни мисли, што ги позитивна енергија уште од младите, на пример, уште од 4-то, 5-то, 6-то, 7-то одделение да се влијае на нив да се изгледат како добри личности. Так. И сите да имаат позитивна енергија. Поздрав до него. Ви благодарам за јавувањето, поздрав и до вас. Имаме повторно и друг гледач на линија. Добро утро, кој ни се јавува? Дали се слушаме? Повелете во програма сте. Не се слушаме добро со гледачот, да дадеме кусо да, одговор. Да, па еве вака, на кусо астрологијата тешко дека ќе биде предмет во нашето образование, бидејќи ние сме далеку од филозофијата, од психологијата, камо ли до астрологијата, и којата интердисциплинарно се проучува, па и се предава во Чешка, во Хрватска дури, ете во Америка, во Италија да не зборуваме. Значи е присутна и мотивира и буди верба во иднината, верба во себе си, во пронаоѓање на своите капацитети. Но ние не ја воспоставуваме применетата филозофија. Ниту пак позитивната психологија, а камо ли? Астрологијата. А да не зборам и за етиката. Значи, ние сме далеку и кога правиме проформе, колку да се рече, што се вели да се замачкаат очите. Не работиме суштински, темелно, не само кон когнитивната интелигенција, кон емоционалната интелигенција или пак кон социјалната интелигенција. Ние младите ги загубивме, токму заради тоа што не ги мотивираме кон вредности. Но, знаете, за да ги мотивираш кон вредностите, треба да ги видиме вредностите. Како младиот да се определи за суштински вредности, кога многу малку ги гледа вредностите, или не му се пласираат, или медиумите знаете што се манифестираат и на некој начин пропагираат. Знаеме кој како што се однесува, колку е одговорен, колку е неодговорен. Знаеме каде е опцијата, каде е, што се вели, заблудата, каде е цврстото тло. Кога гледаме слабо е присутно цврстото тло, се вели дај што ќе биде, нека биде, и младиот оди кон матното, оди кон странство, оди кон некоја друго решение и автоматски нема темел. Но, знаете, темело секогаш постои.
Тој темел мора да се бара кон свеста, кон сосениот капацитет. Значи, да видам со што јас се располагам како потенцијал, како вредност. И не треба ние да се откажеме и да речеме, не завзема материалното, не завзема егото, не завзема незнаењето, не завзема неодговорните. Дај ни да видиме како ние сеја еден по еден да завземеме позиции и можности, да придонесеме, што се вели да дојде Коперниканска револуција, да се свртат нештата од другата страна. Е сега, за ова треба години, веројатно 20-30, може и повеќе години, за да нештата малку од малку се продвижат. Инаку, треба да се предадеме, да живееме во меланхолија, да живееме во апатија. Со тоа и човекот страда, посебно добрите луѓе, со капацитетот, со вредност. А ние зборуваме токму за позитивни поуки за подобар живот и не треба да ја губиме позитивната мисла дека утре ќе имаме подобар живот и дека сите работи кои што треба да се вклучат секако и во образованието и во општеството ќе успееме со заеднички сили да ги наметнеме и секако да вратиме блискоста помеѓу луѓето, да ги вратиме сите членови на семејството на редовни неделни ручеци кога се сите заедно и имаат време за најблиските. А ете, тоа е она што на крајот на сите најмногу ни е потребно. Па да, семените ручеци се познати по храната, ама ние овде зборуваме за духовна храна, која не достига и која не му се пласира, манифестира на обичниот добар човек. Обичниот добар човек константно е негиран, е подценуван. Малиот обичен човек делумно е виновен за тоа што му се случува. Не презема одговорност, не ја буди свеста, не ги гледа нештата какви што се и нелесно е, неретко е подведуван за ситните придобивки. Треба да размисли. На основа на својата енергија капацитет, тој го гради семејството, тој ја гради својата личност, тој придонесува со општеството. Дај да видиме дали ќе бидеме егоистични, себични, па го гледаме само малиот ситен интерес, или сме должни како луѓе, како припадници на едно општество, на една заедница, барем малку да придонесеме. Прво, преднес е дистанца од тргнување се што е зло, се што е негативно. Хранење со духовната храна, придобивање на некои позитивни вибрации од добрите луѓе, формирање на еден нов, што се вели, статус во животот на нашето општество, преку тој статус кој што они самите ќе го изформираат, веројатно утре ќе може да придонесат во работната организација, во пријателството, во семејството и во заедницата. Инаку остана неукоста, остана манипулацијата, остана како ќе биде, нека биде. Но како ќе биде, нека биде, некогаш е доволен само еден ветар да продува и ние да паднеме у безната. Затоа мора да бидеме контролирани со сосениот живот, да се справиме со некои емоции, со некои штетни проекции, со нешто што е токсицирано длабоко во нашиот ум и навистина да почнеме да се храниме со духовната храна. Тоа можеме да го направиме, ете и со овие читање на овие книгиве. Како што кажа и гледачките кои се јавија, да, дека ужива читајки. Има и во култура, и во табернакул, и во топер, и во или-или, има и на плоштадот Македонија, има и во другите градови. Мојата задача е да ги напишам и да им понудам духовна храна. А некој ако сака, нека си оди, кој ти е инстант решение. А меѓу другото е со одличен подарок за новогодишните и божиќните празници за сите оние кои што можеби немаат идеја што да подарат. Книга кога ќе се подари, се подарува едно огромно богатство. Зоран, ви благодарам што денеска бевте дел од нашата емисија. Секако им кажавме на гледачите дека на 1 јануари повторно ќе имаат можност да бидат наши гледачи, дека вие ќе бидете наши гости и секако она што ги интересира тоа е астрологијата и преведувањата за 2016 година. Да и да не останеме должни на гледачот. Да, настапувам и на радио емисии во две радија, ама еве ајде да не правиме реклама. Нема проблем, секако сите оние кои што ве следат, може да ве следат вторник навечер, беше тоа на Да, првиот вторник во месецот на радио Скопје, односно македонското радио и во Слободна Македонија секоја сабота од 10 часот. Меѓутоа, како што кажа гледачите, и тоа не е доволно, сакаат повеќе вакви емисии, се надеваме дека во 2016-та ќе имаме повеќе можност за вакви дружења во утринските програми на телевизија 24 Вести. Ви благодарам денеска што бевте со нас, секако што бевте дел и од нашата емисија. Останете со програмата на телевизија 24 Вести, а ние се гледаме утре во редовниот термин. Пријатно!